Второлигашкото Сокол од Кочани започнува да гради квалитетен ростер за новата сезона, во која клубот ќе има повисоки цели и ќе сака подобар пласман во однос на ланската сезона, а тоа првенствено ќе биде директниот опстанок. За таа цел беа представени првите две летни засилувања. Се работи за искусниот Христијан Митревски, кој доаѓа од новиот прволигаш Башкими, и голманот Филип Лазаревски, кој доаѓа од вардарскиот Богданци, екипа која испадна во Трета лига Исток. Митревски, кој има 28 години, во својата кариера настапуваше и за Каменица САСА, Охрид, Слога Виница и Кадино. 28-годишниот Лазаревски во минатото го чуваше голот на Слога од Виница, Кадино, Воска Спорт Работнички, Шкупи, екипата на Тетекс Корап под Дебар, екипата на Илинден, Борец, Еуромилк, Металург и Беласица. Осогово исто така ја продолжи соработката со сите фудбалери кои го изнесоа најголемиот товар во претходната сезона. Осогово минатата сезона заврши на 14-тото место, играше бара за опстанок со Шкендија Рачиново во Кавадарци, кој го загуби со 2-1, а потоа преку ждрепка имаше среќа и остана во Втората лига. Колку за потсетување, од Втората лига следната сезона ќе испаѓа директно пет екипи, а три ќе играат бара за опстанок, па затоа сега второлигашите ќе мора да градат сериозни тимови ако сакаат да имаат сигурен директен опстанок. Во следниот период Осогово ќе промовира уште неколку квалитетни засилувања, со што жетварите од Кочани ќе влезат значително засилени во новата сезона од Втората лига, а која ќе започне на 23 август во сабота.